Анета и група Молика во месец март заминуваат на кратка турнеја во Швајцарија и Германија. Покрај големиот број ангажмани во земјава, тие подготвуваат и две нови песни. Љуби срце, љуби силно, играј во гради немирно. Давај љубов, нека грее, еднаш се живее. Анета и група Молика важат за едни од најангажираните групи од македонската естрада, како во нашата земја, така и надвор од неа. За нив нема одмор. Веднаш по враќањето од австралиската турнеја, која траеше два месеци, уште истиот ден кога стапнаа во Македонија, започнаа ангажманите. Анета при гостувањето во Импродукција најави и неколку кратки турнеи во месец март. Од кога се вративме од Австралија, работата за нас започна уште истиот ден. Нема одмор. Истиот ден, значи, слеговме од авион и вечерта имавме настап. Значи, од тогаш е започнато. Имаме доста настапи, се спремаме за Швајцарија и за Германија во март месец. И тука се нормално, како и изминатата и многу изминати години, тука се фамилиарните прослави, свадби, крштевки и така натаму. Настапите во Швајцарија и Германија ќе се спојат како едно патување од околу десетина дена, а концертите ќе бидат за викенд. Тие се презадоволни од ангажманите во минатата година, бидејќи 2017 беше исполнета со голем број турнеи и настапи за нив. Доста настапи, доста турнеи, како надвор од преку океанските земји, да кажам. Како што напоменавме, Австралија, бевме Америка, исто така и низ европските земји. Имавме доста настапи низ Македонија, така да доста, доста работно. Анета и група Молика во моментов работат на нов материјал, односно подготвуваат две нови песни кои ќе излезат за скоро време. Сакаат да дознаат до кога такви сиви дни, што ни носат горчини. Ако нека, нека носат, не се исплаши. Имам срце што